Токму во моментите на одржувањето на манифестацијата Избор на спортист на годината, која патем речено беше една од најмасовните во последните две-три децении, навивачката група Сејмени повторно се огласи со реакција против локалната власт во однос на фудбалскиот клуб Осогово. Оваа манифестација е лицемерна, како што кажавме и лани истото време, затоа што не ќеме спорт, туку не ќеме награди, сакаме спорт. Ние како навивачка група не бевме нити поканети на оваа манифестација, туку дојдовме само иницијативно, иако на истата манифестација проба да се протурка и книгата „90 години фудбал во Кочани“, на која патем може да видите и дека има пишувано и за нас, но сепак дали авторите, дали организаторите не најдоа време за да не повикаат. Оваа манифестација веќе се организира повеќе од 20 години и самата организација е илустрација на падот на спортот во општина Кочани. Сејмените соопштението го завршуваат со честитка до спортистите кои на овогодинешнава манифестација ги добија заслужените признанија за постигнатите резултати на домашен и меѓународен план. Честитка до сите спортисти во општина Кочани кои егзистираат и функционираат во овие субстандардни услови што ги имаат и голем поздрав за нивните успеси и резултати и се надеваме на уште повеќе резултати.